По улици уште пред недела две започна новогодишното украсување кое треба да заврши во целост до 15-ти овој месец. Традиционално новогодишни украси има на претек во Битолскиот Безистен, а почнуваат и подготовките за забавата на плоштадот Магнолија во организација на Обштината за оние кои не се во кафули или кафеана и што не отпатувале надвор од градов да ја дочекаат 2012-та година. Ние се обидуваме да постигнеме некои разумни цени со сите учесници, за да биде сепак програмата богата. Во таа смисла и оваа година се уште не е прецизно дефинирана програмата, затоа што голем дел учесниците веќе се нудат во многу општини. Значи ќе има и централна прослава, предпоставам, и во Скопје, и во градот Скопје, и во општините, таму има повеќе општини, знаете, и низ другите општини из Република Македонија. Едноставно тој список се уште не е прецизно дефиниран. Едно се знае и е сигурно дека за децата годинава ќе биде најбогато. Значи ќе имаме неколку дена детска програма, барем 2 до 3 дена. Ќе има детски блок и на самиот ден, значи предновогодишниот ден и новогодишната ноќ, повторно ќе имаме детска програма, ќе имаме програма за младите и за повозрастната публика. Се разбира, ќе се обидиме тука да направиме и репертуарски еден колаж, кој што ќе биде и за оние кои што сакаат забавна музика, се разбира, оние кои што сакаат народна музика. Во секој случај тоа ќе биде една пригодна забава на плоштад. Се надевам дека и оваа година ќе имаме доста посетители, како и секоја година ќе имаме убав огномет, и сето тоа очекуваме да биде на задоволство на нашите граѓани. Како една од идеите за воеднина е соработката на меѓународно ниво која ќе се тестира со Битфест, односно преку амбасадите, нивни уметници, театри, забавни или имиња од класичната музика да дојдат и да се представат. 2012-та во Битола ќе се дочека со домашна естрада. А овој пат мислам дека пак ќе останиме на овој дел на домашната продукција, затоа што сепак тие навистина ретко имаат шанса да настапат на многу места, посебно пак надвор од Република Македонија. Во тој случај, ако не се работи за исклучителни големи звезди кои што се интернационални, мислам дека забавата одлично ќе направат нашите уметници. Вие знаете дека Битола е внимателна кон тој дел. Сите овие години, јас откако сум градоначалник, значи и во првиот и во вториот мандат, се обидувам максимално да дадеме предност на сите домашни уметници. Минатата година изборот за најубав украсен двор или дом се прескокна, но годинава ќе се делат награди. Најзаслужните ќе се соочат со новина при изборот. Сакаме да направиме и тука некоја новина, значи сакаме да ги мотивираме дополнително сите наши граѓани и сакаме во делот на оценувањето и наградувањето да внесеме некоја новина, која ќе биде, тоа ќе го кажеме која ќе биде време, но во секој случај оваа година ќе ни биде многу значајно украсувањето што ќе го направат и самите граѓани. Значи, оној дел што треба ние да го направиме, ќе го направиме, но сакаме да ги мотивираме дополнително и тие да украсуваат. По конкретно каква ќе биде програмата за дочекот на нова година на плоштад, Талески рече дека ќе се дознае на официјалниот прес пред нова година.